Заминувањето од земјава, спротивно на најавите од новата влада, продолжува со несмален интензитет. Ова е една таква приказна, но за среќа со поинаков крај од тие што завршуваат во странство. Пубертетски лудости, кој не ги правел? Веројатно сите што гледате, плюс крокодилот од зоолошката градина во Скопје. Како што велат надлежните, тој избегал од своето живеалиште во непознат правец, а по него била распишана меѓународна потерница. Тој бил фатен во Софија, каде што се обидел да изваи бугарски пасош, со цел за секогаш да ја напушти вечнава. Но во него се посомневале бугарските полицајци, откако крокодило не можел да го докажи своето бугарско потекло. По проверката, тие се обратиле до нашето МВР и на крајот пак крокодило е вратен дома. Појќе среќа наредниот пат.